Shkupi nga dita e sotme i vazhdon përgatitjet me formacion të kompletuar pas janë kthyer edhe futbollist nga jashtë, por edhe për forcime të reja. Në Qajir, brenda ditës do të zhvillohen nga dy seanca stërvitore. Po çuam jo denes, znači maksimalno da se raboti na 15-ti zamenuame za Ohrid, 10 dena ke bideme tamo. После тие подготовки заменуваме во Анталија. Исто на 28-ми и остануваме до 13-ти тамо. Ќе одиграме доста пријателски утакмици. Веќе на се враќаме тука и се надевам спремни за почеток на втората полусезона. Екипи гјат фазас прогадиторе до тоа жвилој штат, а по тет ндеше контролуе се. И се надевам на тие утакмици кои ќе бидат. На секој играч ќе му се даде шанса да се одработи, да видиме кој колку вреди и на почеток да стартаме со добар резултат. Кујтојм се Шкупи пјесан вјешторе мбилу и на вендин е дит, ме 10 фиторе, 4 паразиме, 2 умбје, ме 34 пик те грумбулуара, дарсај на јавене 9-10 ќе филон, ме 9-10 шкурт, ашт Нико Ќире Шкандијас.